ЖВК Кочани по убедливата победа против Лачковица во недела и гостува на екипата на Атлетико со амбиции да се освојат бодовите и да се фати чекор повисоко во средината на прволигашката табела. По 11 одиграни кола Кочани е на 10-то место со 10 освоени бода, Атлетико е едно место подолу со 9 бода. Изедначеноста на двете екипи најавува неизвесен натпревар, што значи дека се работи за дерби на долниот дел на табелата. Доколку победат Кочанчанки, ќе ја задржат сегашната позиција, бидејќи Речица им бега 4 бода, но ќе се одлепат од трите екипи кои се на дното со по 3 бода. Еве ги двојките за неделното 12-то коло. ЖФК Тиверијад, ЖФК Топ Гол, ЖФК Прилеп, ЖФК Драгон, ЖФК АС Јунајтед, ЖФК Љуботен, Борец Каменица САСА, Тетово, Спортски центар Истатов, Плачковица Речица, ЖФК Атлетико и ЖФК Кочани.